Седнете. Имам нешто да ви кажам. Хатидже. И ти фала му на Бога оздраве. Майко, ако дозволиш, сакам Хатидже да се омажи за синот на Пири Паша Мехмед Челеби. Прикладно е, мошне. Иако е милозлив Господ, штом се вратиш од Родос. Веднаш свадба. Сакав пред да тргнам да се направи веритба. Вие почнете со подготовките, а јас ќе разговарам со Пири Паша. Кога ќе се вратиме здрави и живи од походот, ќе ја направиме свадбата. Хатидже, моја ценета. Твојата среќа е и моја среќа. Што му направи на лицето? Раните ти се излечени? Ништо. Ништо. Ништо, ништо. Викторија, а од каде доаѓаш ти? Од Сава. Каде е Сава? Си чула ти Нигар? Не сум чула. Сава село, близу реката Дунав. Да, Дунав. Јас дојдов од Сулина близу до Дунав. Многу пливав во реката Дунав како дете. А како дојде тука? Има роднини тука. Тие дошле пред 5 години. Кога умре мајка и татко ми, јас побегнав. Војна имаше. Се качив на брод, дојдов да ги најдам, се изгубив потоа. Се изгубила. Како го најде сарајот на султанот? Нигар Калфа ова девојка лаже. Не лаже. Лагата грев. Ајде легнете сега. Утре да ти ја прегледаат раката. Не плаче, Викторија. Еве јас ти верувам. Ајде сега легни, одмори се. Ајде. Владителот ме го напиша смртниот ферман. Ќе ме омажи за Мехмед Челеби. Не зборувајте така. Не се знае уште ништо. Не плачете, ве молам. Дозори Господ да ми ја земе душата. Тоа ми било судбината. Мустафа спие прегрнат со вас како во среќните денови. Во сарајот, во Маниса. Среќата врнеше како пороен дожд. А во овој сарај врзна спаја тага. Ја се плашам сама под овој порој на тага. Не можам да ја видам и днината. Оваа тага ме ослепе. Молам за вашата милост која ја штедите од мене. Се извинувам 1000 пати за грешката што ја направив. Ве молам за прошка. Секако дека луѓето многу грешат. Но ти воопшто не ме ценеше. Не ги вреднуваше моите желби. Стави отров на мојата маса. Ја отру до вербата меѓу нас двајца, Махидевран.
Чекай! Не ја пи водата! А, жена, одлучи се веќе еднаш. Пи, не пи, пи, што е ова? Не пи, зашто си бремена. Бремена? Сигурна си? Бремена си. Знаете, семејството за мене е многу вредно. Нивната среќа е и моја среќа. Мојата сестра Хатидже Султан е во моето срце и јас можам да ја предадам. Единствено на еден млад, вреден човек како што е вашиот син Мехмед Челеби. Височество, ова е голема чест за нашето семејство. Тогаш да објавиме, пред да тргнеме, за Родос. Бремена сум. Бремена сум. Гюлнихал! Гюлнихал, дојди! Кај Нигар Калфауди, нека донесе бабицата. Не ме глете така, оди! Аргали, дојди седни си. Земи мастило и пишувај. Го одредив синот на големиот везир Пири Мехмед Паша Мехмед Челеби за сопру на керката на Јаву Султан Селим Хан и Ајше Хавза Султан Хатидже Султан. Каде остана лекарката? Ве молам, разбудете се! Што е? Што се случува? Што е на Хатидже? Леле, Господе! Хатидже Султан. Се определува износ од 100.000 златници. Нека се измерат и нека почнат подготовките за веритба. Веднаш, височество. Хатидже Султан сакам да добие веритба што и прилега. За ова свеченост одговорење Зумбуљага. Но јас сметам на тебе. Чест ми е, владетел. Хатидже Султан? Е, што се случи? Со среќа, бремена си. Слушнавте ли? Нигар Калфа. Гюлнихал. Бремена сум. Ја имам уште еден син. Господи Боже, не вели така? Само нека биде здраво и живо. Јас не раѓам, девојче. Син ќе имам.